и точно да кажеме, а сега ќе кажам, дека не смее во ни една општина во Македонија да се гради депонија за ѓубре, каде што 18 или 15 или 20 општини ќе го носат ѓубрето. Тоа е невидена еколошка катастрофа за таа општина, за тој регион. Секоја општина во Македонија треба да се изгради не депонија за ѓубре, денес сме 21. век, да се изгради фабрика за ѓубре, каде што ќе се покрај селектирањето и ќе се преработува. Значи, има денес модерни технологии што од ѓубрето се произведува струја, вода, тули, се произведува асфалт и така натаму од пластиката. Значи, има компании во светот каде што може да им платиме, бидејќи ние немаме таква технологија, мора некоја компанија да дојде и да изгради во скоро секоја општина. А каде што се помали селски општини или стварно помало некое градче, тогаш можат тие околните што се во близина да се здружат и да изградат една фабрика за преработка на ѓубрето. Како што кажам, значи, ова е стварно жалосно и ова е идиотски потез на владата на Македонија, на градоначалникот на општина Битола и на Новаци и на советот и советниците од општина Битола и Новаци, кои што изгласаа да се изгради оваа регионална депонија. Значи, нека сватат една работа, ние све ќе направиме да ја спречиме.